Македонскиот ракометен шампион Металург ги живее најтешките моменти во поновата клубска историја по повеќе месечни турбуленции. Клубот вчера остана без речиси комплетниот состав со заминувањето и на Миркуловски, Георгиевски и Јоновски. До крајот на сезоната Металург ќе игра со младински тим, но главната цел ќе биде борбата за гол живот заради финансиските проблеми. Колегата Зоран Цветановски има повеќе информации на оваа тема. Зоран, какви се шансите за консолидирање на состојбите во македонскиот ракометен првак? Па во овој момент тоа е непознаница, значи одговорот на тоа прашање ќе треба да го чекаме во наредните неколку денови или можеби нешто повеќе. Значи денешната пресконференција која требаше да биде чиста формалност во пресрет на натпреварот против Војводина од регионалната лига се претвори во мачна пресконференција со мачни емотивни излагања на луѓето од клубот, па предлагам да ги погледнеме изјавите на Лино Червар, кој останува и натаму без оглед на сите состојби тренер на тимот и председателот на клубот Левче Китевски. Нема нас пуно. Тешко ми е јако. Јуче сам, не знам, не сам могу ни спавати, да вам право кажам. Истина, на вистина. Волим Металург и знам како и људима кои нас воле, кои нас годинама подржавају, да им није, кои нама није со једно, тешко је направити једну екипу, јако, треба времена и све. И, чујте, док постоји клуб, pokušat ću, koji svi ostali u klubu, da se borimo na sve, ne samo ja, nego svi, da pokušamo tu djecu dignuti, pomoći da izrastu i da imamo uvjete. Jer sad, bez financija, znate sami da teško je to sve raditi i držati. Ne je ni nekoja игра позади ова дека Металург сака се ослободи од репрезентативците, како што веќе од 1. ноември се пишуваше по медиумите дека Металург сака да се ослободи од искусните играчи, дека Металург наштетува со тоа, сака да ги избрка, значи никој немаше никаква намера, значи све ова што се случуваше во одреден момент беше од финансиска гледна точка, тоа одредени структури го искористија, му наштетија на клубот, значи со кое што немам што друго да кажам. Значи, само ќе потенцирам уште еднаш. Денешната пресконференција на ракометниот клуб Металург беше посетена како во најдобрите времења на тимот, кога ги правеше најголемите успеси на меѓународна сцена. Денеска се разбира од различни причини, од сосема поинакви причини, кога тимот, клубот е на работна екзистенција. Само ќе подсетам, во последните неколку месеци клубот го напуштија 16 првотимци, сите репрезентативци, наши инострански земји, односно репрезентации, така да во утрешниот натпревар против Војводина, а и понатаму, Металург го очекуваат во Лигата на шампионите да доигра два натпревари со Кил на гости и со Загреб на домашен терен, ќе игра со младинскиот состав, односно со ракометари млади од погонот на Металург, кои досега го немаат ова искуство на меѓународна сцена. Деновите што предстојат ќе го дадат одговорот дали Металург ќе се ресетира, односно ќе трне од нула и ќе бара свој простор и време кога повторно да се издигне, или пак можеби ќе остане во рамките на просечноста, што се разбира дека публиката во Македонија најмалку го посакува.